Спомнавме дека имплементацијата на Преспанскиот договор треба да оди со позитивната и предвидена динамика и ние работиме на двете страни. Буквално по ова прашање, фокусот ни беше навистина на Европскиот совет, одлуката која што беше на Европскиот совет, имав прилика да добијам од прва рака информација како се дискутирало, кои се очекувањата, но мене ми е многу драго што премиерот на пријателска Република Грција ќе се бори за нашата земја, за да конечно го добија датумот за почеток на преговори. Јас сум среќен поради тоа. Секако премиерот ми образложи детално кои се неговите активности, кои се неговите планови, како да ги направи чекорите, да ни биде од помош. Зборувавме за граничните премини, зборувавме дека добро е што се гради преминот Маркова нога. Јас ги видов механизациите кои што работат таму. Зборувавме дека меѓународната експертска група треба да продолжи со разговорите со станокот за да ги најде решенијата прифатливи секако за двете страни. Верувам дека се наоѓа прифатливо решение за оваа работа. Треба да ги продолжат разговорите, веќе комуницираат самите комори кои што ќе видат од голема помош и знам дека ќе изнајдеме прифатливо решение кое што навистина ќе биде за бизнисмените, за производителите, за компаниите од Република Северна Македонија и од Република Грција. Зборувавме за да дадеме насоки на нашите кабинети да продолжат секако во тој правец.